Што сметате дека ја предизвика вашата хетеросексуалност? И дали е можно тоа да е само фаза која што ќе ја надминете? Ако хетеросексуалноста е нормална, тогаш зошто толку многу хетеросексуалци се лица со ментални нарушувања? Ова се само дел од прашањата на кои средношколците треба да одговорат во работните листови како дел од наставната програма за образование за животни вештини. Во ваквиот прашалник кој е одобрен од Бирото за образование и развој во 2011, дури се тврди дека најголемиот број лица што злоставуваат деца се хетеросексуалци. Врските и браковите помеѓу маж и жена се окарактеризирани како нестабилни и често подложни на прељуби и разводи, а за хетеросексуалците се тврди дека се промискуитетни. Од Бирото за образование и развој тврдат дека се работи за прирачник за наставници како дел од наставната програма која не е задолжителна и дека истиот бил изработен пред една деценија. Оттаму апелираат до граѓаните и родителите да ги земаат со голема доза на предпазливост и да ги проверуваат сите информации што се споделуваат во врска со образованието на младите. Наставната програма не е задолжителна, односно наставниците во средните училишта имаат слобода да изберат кои содржини и соодветно на тоа кои работни листови ќе ги реализираат и во кој период од учебната година, со цел да одговорат на потребите на адолесцентите. Наставната програма за образование за животни вештини не се однесува на наставен предмет, туку може да се реализира на часот на класната заедница со учениците од прва до четврта година, во сите видови средно образование. Според психологот Мирјана Јовановска-Стојановска и покрај тоа што станува збор за незадолжителен прирачник, смета дека со ваквите содржини се врши груба и срамна дискриминација пред се на лицата со ментални болести. Предупредува дека штетно ќе влијаат на учениците, предизвикувајќи кајнив раздор, агресивно или депресивно однесување. Страшна дискриминација е ова. А дискриминација, зошто нема прашалници за хомосексуалците? Зошто да се дискриминирани, да нема за нив прашалник? Зошто во овие прашања се навредуваат и луѓето со ментални болести? Зошто се спомнати воопшто? На која база они утврдиле, во која од половите идентификации има повеќе ментални заболувања? Срамот и вината од една страна може да предизвика депресија, ама од друга страна може да предизвика многу агресивност. А еден ваков дел од овие работни, листови не допринесува во никаква смисла за она што е наменета овие работни листови, туку нам смета, штети. Животни вештини ќе бидат предмет на ревизија во наредниот период, за кога се планира и реформа во средното образование согласно новото законско решение.